Добредојдовте во уште едно неделно попладне. Ова е нешто конкретно. А денеска прашуваме. Зошто имаме различни критериуми кога е во прашање мерилото на убавина и привлечност кај мажите и кај жените? Зошто маж кога ќе се здебели станува мече, а жената веднаш ја нарекуваат со погрдни имиња? Зошто на жените кога ќе им се појават белите влакна мораат да ги покриваат со фарба, ако не се третираат како запуштени, а мажот со побелени влакна одеднаш станува шармантен? Што би се рекло тој Џорџ Клуни, таа баба Севда? Се претерували со промоцијата на здрава храна, вежбањето и како треба да се изгледа. Зошто мажот со брчки е еднакво привлечен како оној со мазно лице и станаали мазните лица, пулните усти и зголемените гради задолжителни за да жената се нарече убава? Искривена ли е сликата за убавината на луѓето и зошто жените подлежат на построги критериуми во однос на мажите? На сите овие прашања дискутираме со... Не постојат вишок килограми, туку тоа значи дека во светот има повеќе како Кике. Секогаш насмеаната Кике Цветче, мотиваторка, влогерка, јутјуберка и контент креатор. Добре ми дојде. Добре те најдов, Снеже. Таа е доктор по дентална и естетска медицина, ама во последно време е многу повеќе докторка за враќање на младешкиот изглед на лицата и креирање сензуални усни. Доктор Билјана Ризевска-Гиевска, попозната како Биби Ризес. Добре ми дојде. Ако можев јас, после сообраќајка, да станам од количка и вежбам и станам шампион, кои се вашите изговори за да не успеете? Ивица Јане, фитнес шампион, нутриционист, велнес тренер. Добро ли те најави? Па добро беше, ќе помине, не е страшно. Фантастични 20 години на македонската сцена го сакаат и заради неговите ставови, мислење и реални согледување на нештата, а и критичкиот осврт. Панчо, ДНК, Владимир Блажев, добро ми дојдов. Уште некој име? Не, вака, со повеќе... Да, имате поедни имиња за во јавността, а поедни за во дома, сигурно, ви се обраќаат. Добро, ги слушнавте темите, сега можеме веднаш да почнеме кон дискусијата и да го одговориме првото прашање. Вашето мислење, зошто маж кога ќе се здебели станува мече, а жена кога ќе се здебели ја нарекуваат со различни имиња, едно од нив, еве да речеме некоја блага форма е дебелјуца? Ајде, кој прв ќе почне? Редот како ќе го фаќе. Ја ќе бидам последен. Ајде, Панчо. Од професионален аспект ќе кажам за тоа. Ти имаш еден коментар. Можеме веднаш да го започнеме со тоа. Си уште се држиш дека не секој задник е за танга? Па види, прво знаеш, кога ќе напишеш нешто, поготоа кога се бавиш со јавна професија, што и да напишеш, и најубавото да го напишеш, и у мојата ситуација не беше далеко беше од лошо или најлошо. Одговори ми на прашањето, да, дали секој кажем... задник е за танга? Чекај, мора ја сега да ти направам вовер, не може одма. Значи, секој го разликува и го толкува различно. Ја не се вадам, ме знаеш дека не сум таков човек, би го напишал со самото тоа што ти кажам, дека го напишам уште 100 пати, дека ти го давам одговор. Значи, поентата не беше фокусирано на дебелината и на оној шовинизам, феминизам кој е цело време. Значи, тоа ја таму што го видов, може да не сум добил прилика да го објаснам, мислам дека еднаш го објаснам, не идев по телевизија, небитно. Значи, тоа беше девојка која прво не изгледаше за танга, дефинитивно според мој вкус, не беше, далеку беше од гојазна, да не кажам дебела, кога ќе кажеш дебеле е навредливо некако, нели? Зошто да е? Па, нешто ќе зависи како зависи како падне, зависи како зависи како ќе кажеш. Еј, дебел. Точно, или, да, не, тоналитетот ка, многу менува. И изразот, и експресијата и светот, ама да не навлагаме у тие теми. Него она кокетираше и изгледаше многу многу гадно и бедно. Значи, повеќе ај да кажеш на со оние неубави зборови кои што знаат и самите девојки кога ќе се појават такви девојки пред нив да ги искоментира. Беше вулгарно. Значи затоа и тоа што изгледаше нормално баш не изгледаше според мене, беше намачкана со некој уље. Значи на плажа јавна, кај што има и многу мали деца и беше таа ај малте не да кажам фамилиарна плажа. И дури луѓе ја гледаа незгодно, некој окей, нели? Мислам, мене не ми сметаше, него едноставно беше иритирано. Ама ти напиша, сите ја гледа, ама ти напиша. Да, ја напиша. Значи, да, ги читаше мислите на останатите. Значи, ајде да го добијам конкретен и јасен одговор за молу. Дали секој задник е за танга? Или секој треба да си го гледа собствениот задник? Не, според мене секој може да си носи што сака.
Дефинитивно, добро. Али не верувам дека и е секој задник за танга. Кике? Па, ја по ова што ми го опише, искрено, само заклучив дека девојката, жената, не знам колкава била. Девојка, млада, okay. Сигурно 23-4 плюс okay. 5 нека биде. Од ова ја сватив дека она пукала со самодоверба и она си се чувствувала убаво и не е било гајле која гледа. Мислам, сепак си на плажа, нели, нема Уштики на влесна плажа. Пла... Тоа ми се свија исто. Заборев да го кажам моментот. Okay. Пак секој си носи нели шо сака. А, и конкретно нели за тоа за зборот дебела сакам да се навратам малку. А, мислам дека зборот дебела не треба да му придаваме до толку значење, пошто е само една обична придавка. И дека ако игра улога и тоналитетот, ама ако јас не се навредам кога ти ќе ми кажеш мене дебела, нема да има поента да го користиш после зборот во навредлива конотација. Па има така некои другари се викаат кај себе дебела и така натаму. Да, добро, исто баш тоа кажа Кике, тоа што реков тоналитетот, ама знаеш ако ја како викам стопати, ако кажеш, ако му кажеш некој дебел и се фрустрира и се знаеш, и мислам дека не е ок. Ајде, внимателно слушаш. После да реков Кике. После да кажеш. Ајде докторката како ќе каже, значи зошто маш кога ќе се здебели е мече, а ние жените некако подложиме под поинакви наци. Тоа не го одговорив, нели за мечињата. Тоа беше прашањето за задни. Да, за задни го сите. Да, сега ајде, а ок, мене. Сега обратно. Никаков проблем, значи мислам дека не треба да имаме значи да ги карактеризираме половите, односно да ги делиме искрено. Не сум за тоа, така да не треба да имаме поделба на родови базирани на говор на омраза. Значи не сум за тоа, бидејќи треба да се стремиме, мислам ние во нашата професија се стремиме да имаме современ маж и современа жена. Аха, добро. Ајде, Ице. Чекај сега за кое прашање, за задникото танга или за ова друго? Двете прашања со две реченици. Може да па после да идеме да го свртиме. Така сега, ја ќе го кажам од професионална гледна страна, а потоа другите. Да различиме што е дебел правен, што е гојазен, а што е нормален. Тоа у светот на медицината се дели до 25% масти си нормален или спаѓаш во групација нормал. Над тоа е, извинете, overweight. Значи дебел по англиски е overweight. Ние не викаме на некој суперкумерна телесна тежина. Кај себе суперкумерна телесна тежина? Предолго е, така? Кај се прекумерен? Кај на се кратко дебел, така ли? Или како од Кристина Кики. Е, сега, понатаму одиме. Значи, на 30% веќе има прва класа гојазност, каде што во секој случај вие сте проблем сам спрема себе. Потоа има втора класа гојазност на 35%. Тоа се проблеми на другите. Тоа е веќе... Тоа се појавувате на плаж. Од танга. Тоа е веќе една друга класа и после таму има веќе каде што е сето црвени знамиња. Ја работам со тие луѓе нон-стоп. Тоа се прекрасни луѓе. Само едноставно во текот на нивниот живот ете стигнале до таму на каков или таков начин. Јас често му велам на сите мои пријатели, не на клиентите, на пријатели, потоа и на клиентите му го велам тоа. Јас ве сакам секако и сите вашите блиски ќе ве сакаат секако и вашите пријатели ќе ве сакаат секако. Вие треба да ослабите поради вашето здравје. Кажи ми процентуално колку жени колку мажи даат кај тебе за да ослабат? Процентот е повеќе на жените, помал на мажите. Ослабуваат најчесто заради изглед или заради здравје? Индивидуално. Беше претходно за изглед, сега е повеќе за здравје, бидејќи секоја втора жена веќе има проблем со тироидната жлеза. Значи, ја Кике ќе каже, сакај се сите се како мене, така сите се како тебе. Да, Кике, точно сите се како тебе. Секоја втора од тебе има тироидни проблеми. Потоа има проблеми со плодност. Што правиме на таа страна? Значи мора да превземе нешто, значи ти наместо да му кажеш, бидете сите како мене, ти имаш група од луѓе што те следат, ајде сите ќе слабееме, зошто? Не да сме поубави, тука да сме поздрави. И одиме на тоа сега, да зошто жената никаде не кажувам дека општо кажав јас, општо кажав јас. Значи секој има моќта да помогне, јас ќе речам нека помогне со добро, а не со лошо. Колку од вас вежбаат секој ден или вежбате, не знам, два пати неделно успевам. Ја у моментов пет пати, два пати карате и два пати терета. Пешачам, јас пешачам карате. Тоа не спаѓа во тренинг, два пати не спаѓа.
Ама тоа е вистината сега. Да не се лажиме сега. Значи да не се лажиме, ако сакаш супер, ја може да тапна, значи супер си, не си супер. Тоа секако ќе си носи последици во живот. И конкретно сакам сепак се периоди, не можеш ти 365 дена да успеваш. Од 365, 350 да извежбаш во негот на годината. Прво и не се професионалци. Нема потреба никој да биде панчо, никој не треба да биде професионален. Не беше, како се вика, Обама професионалец во бодибилдинг или во фитнес, ниту па Трамп. Така, ама ти има задолжение кога ќе станат првата активност да е физичка активност. Значи, зошто? Првен, дисциплина. Второ, фокус. Трето, селфкеер. Значи, ние не вежбаме за да имаме стомачни. Ние вежбаме за нас, за дисциплина. Ти вежбаш за да имаш стомач. И за надпревари. Ето. Тоа, значи, тоа е друго, затоа не ти го одговорих на прашањето кога ме праша колку пати вежбаш. Значи ти не можеш да споредуваш со мен. Збориме за нормалните луѓе. Од 7 дена ти мора да имаш 4-5 пати активност. Ајде Кике, зошто ти почна да вежбаш првично... и да слабеш? Ова го кажувам секогаш и секаде, мене првичната причина дефинитивно ми беше здравје. Заради тоа што мислам, јас знаев во каков лавиринт бев навлезена до тогаш и знаев дека ако не прекинам и ако не го скинам тој ланец шо поскоро, можам да си наштетам на здравјето сета срека и пред да почнам уште на мој 121-3 кила колку и да имав, направив разноразни испитувања и за среќа немав никакви оштетување на здравјето од дотогашниот начин на живот и тоа ми беше дополнителна мотивација дека морам да го прекинам тоа. И првично за понатаму во животот, пошто сега сум млада, да, и не чувствувам до толку замор, оштетување, меѓутоа 10 години од сега, знам дека, ете, на страна и плодност и проблеми и такви ствари, знам дека можеше да ми предизвика проблем. Така да не ми беше за лепота или немав идеална замисла, јас облини да на оформам или било шо. Не, се чувствувам поубаво и поенергично, абсолютно, и повесело, поведро, значи буквално моментално се чувствувам 5 години помлада од тоа што бев јас на 5 години пред сега. Одлично, Панчо, дали слабеат мажите за да си патат девојка? Не верувам у тоа, ако имаш self confidence, никој не вери, ја не вежбам за да бркам девојки или колеги мои. И верувам дека секој мој колега треба да изгледа минимум нормално на телевизија, на камера, бидејќи го следат луѓе. Пак е некој трендсетер на некој начин кажува нешто, а ова збориме, тука збориме пред се за здравје. Ако сакаме ние да направиме стомачни, знаеме каква диета треба се направи, стомачни генерално се прават во фрижидер, ти можеш да правиш по 1000 стомачни дневно. Така и це? Во кога се прават стомачни? Гледа сега, ќе го прекинеме, Панчо, да објасниме, еви слушаат, гледаат многу луѓе. Стомачните се мускули како и сите други мускули. Стомакот е ерија или регион во телото каде што одредена популација складира повеќе масти, како резултат на одредени хормони. Значи, кога преобла... Не е како резултат на масно, нели? Како чварки, не е резултат тоа. Да. Како не е, како резултат и на тоа е нормално. Па така, туку... кажи, да се ладират колко масти, кажи, се јаде човекот, си, значи, се јаде повеќе мрси. Ај вака, слушај. Вака да го објаснам. Речник, кој што го? Добро, те сватив, сакаш е, да така, да објаснам. Ако си жена и ако јадиш чварки, џимеринки, ребро и така натаму, значи најверојатно ќе ставиш масти во задникот и во сватбарките. Ако си маж и нели сакаш и по некој пивце, жената ќе пие вино, нели тоа е помодерно, а мажот ако пие ракија, пивци и така натаму, сите други работи, му се дуе тапанот, така ли? Или стомакот, како сакате кажете. Зошто? Како резултат пак на хормон? Тестостеронот, евстомак, естроген, прогестерон, сватбарки и задник. Е, сега таа е приказната. Таму одат тие работи. Да, што е побитно? Од 365 дена, 360 да се храниш здраво или 360 да имаш извежбано? Знам дека двете се битни, ама што е побитно? Ја би одел со извежбано. Зошто? Па бидејќи кога вежбаш, ти трошиш калории и телото го зајакнуваш. Значи, со самиот тренинг ти придонесуваш да трошиш многу повеќе од него. И телото е јако, силно е телото. Цврсто е телото, подложливо е на стрес. Зошто маш кога ќе одима тука кога ќе ги има белите влакненца, веднаш станува некако шармантен, го нарекуваат и Джордж Клуни и така натаму, жената мора едноставно да се пари. Значи, дали тоа се различни критериуми кои ги наметнува, дали мажите или жените? Ајде, Кике. Не би знаела да ти кажам кој точно ги да. Ја ми син прамен тука. Подоцна од како видов кои сте ми гости, викам па оваа тема ќе ми биде промашен зато што 20-та дивате коса, ама добро. Има брада. Има по некоја бело лакно, добро. И тоа е шарп. Не би можела да ти кажам од кого е наметнато, би кажала дека е најверојатно еден тренд кој што кружи и се пренесува цело време низ општеството.
и дефинитивно не се согласувам со тоа и би сакала и ке се и се залагам да, да има одредена еднаквост, пошто не е фер до толкава поделба да имаме. Као, конкретно еви за влакна, имам зборено и за неиздепилирана или влакна под мишки за жена или било шо. Е, па сега не зошто, може да ни разбираат и жените? Не, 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 не да не се депилираат, меѓутоа зошто ако човек сум, ако не сум стигнала конкретно еве мустеки да издепилирам и ти дојдам сега на емисија, ме разбираш? Зошто моето да е ок, да не е ок, твоето да е ок? Ајде ки, ајде. Зошто? Кој го наметнал тоа дека мора? Значи не е хигиена да се разбереме, пазуви, интимни делови се хигиена. Треба да ги одржуваме, нели? Ама зошто? Ја значи ја прво мрзам влакна сега и не знаеш кој кат е овој метер се тоалет или овона. Едноставно, поготови сите спортисти. Едноставно не кем да имам влакна на мене. Нема ги носиш еве браде и мустек имаш, добро, ме разбираш? Тренд... Е па шо е? Зошто ме разбираш? Овака. Ја немам проблем тебе да ја сигурно тебе не може прво да ти пораснат лука и до толку не, толку дебели не, ама може да се познаваат. Може да се познаваат и сум познал и мене тоа не ми пречело и немам никаков предрасуд со тоа што вика Снеже бели влакна, тоа е најверојатно исто некој вид на селфкер, ако неа не исметам мене поопште, не е до мене тоа. Докторката, ајде, како значи, ти гледаш на тоа и за депилација и за били влакна стално? Вака ги кажам, значи ние 90% сме генетски одредени, нели? Но со текот на животот ние си одлучуваме, значи како ќе се носиме и како ќе функционираме. Еве ќе земе за пример Мадона, таа потекнува од патриархално семејство. Таа сака да биде нели самоуверена, да биде своја и таа почува нели со текот на времето да се разголува, да има свој стил на живот. Така да во сакам да кажам дека секој како се чувствува во својата кожа, комотно треба да се однесува за да биде задоволен и остварен. Зборам за како за мажите, така за жените. Јас веќе го кажав мојот став дека не го гледам тоа нели веќе гледам дека сите се современи и веќе тоа не може да се дозволи нели на денешно време жената во наводници да биде запуштена. Така да зошто ги крие брчките ако би требало да се нели онака? Зошто таа е во чекор со сите нови трендови и со современ начин на живот. Тоа значи дека оние кои што не ги пополнуваат брчките не се во чекор со трендот или како можеме тоа да го дефинираме или дека не се грижи за себе затоа што не подлегнала под трендот или не, значи во принцип секој имаме право на избор. Едноставно јас имам една дефиниција дека убавината се истакнува во оној момент кога ќе бидеме свој и секој на свој начин си ја доживува убавината. Дали јас ќе одлучам да тоа да го корегирам или тоа да го умешно да го носам на мене, тоа се е моја одлука. А па што е со тоа, нели, дека секоја брчка е, не знам, некој симбол, некој тоа било од времето на нашите баби и дедовци, искрено. Така? Дека морала секоја брчка да биде субтилно и природно, да не биде пренагласено и, како да кажам, стаклено. На колку година обично доаѓаат или која би требало? Јас само да те прекам, тоа ја знаеш како би кажал. Кога, еве, да речеме, тоа дел, веќе одиме кон пластични ликови, да речеме, така, и сите изгледат исто. Нека го прават тоа, ако они така се сакат. А од другата страна имаш машки пол, што треба да биде заинтересиран за таа личност. Така, негово право е тој што ќе одлучи. Дали сака таква девојка, дали сака природна девојка со помалку, повише брчки. Тоа си негово индивидуално право. А ти како индивидуа можеш да правиш на своето тело што сакаш. Дајте да видиме сликите, да видиме дали треба ботокс тука на некој. Да, некои слики збориш ти цел ден. Да. Значи, јас сега ќе ви покажам да видите како ќе изгледате. Та-да-да! Се соочиме со седината. Дали овде? Ова е со фейслифтинг? Со све ова? Не, ова е само остарен како би изгледал. Значи, па ја имам стига вакво стане. Ова да ми се правила. Да, готов. Да. Види колко сериозно да го е. Биби, обдека, што треба да се направи? Да му порасне коса. Не оди ме за Турцијан. Трошок на 90 години. Не бива, не. Па малку брата се скрати тоа. Да. Овде гледам, овде. Она ќе каже полу. Да. Значи, и попуст се молам. Малко многу делува остро, искрено, не знам, треба. Вака мене ми делува посимпатично, искрено. И па остане тоа. Може апликација, да. Има и апликација, не е малку по... Чекай сега да го најдеме. Ајде, аха. Чекай, вака. Thank you.
Дедуице, а? А, дедуице, добар, а? Ма не му треба ништо. Е, гаш? Е, ова е пластик мен, ја мислам, да. Овде, како? Треба нешто да се интервенира? Тука, овде, ова брчка што е, а? Па не може да дојдеме да види го толку што... Брадата, брадата си го прави со. Да. Не телото, телото е джам. Добре, па тука треба цел да ме правиш пластика, да ме сечи, влечи, да? Па со телото и скрва. Нова глава идеш. Да, чекай сега да видам докторката, да видам сега како изгледа. А, имам издебелани. Чекай да ви да се видиш, Панчо, како изгледаш ли кога си издебелен. Сум бил ваков. Да? Си бил ваков? Моля, да ми кажеш и ке најав слика. Не бев доволко, ама бев. И имам уплаво тоа. Овде липолиза малко, топење на образи. Добро. Ајде, сега само уште да ја најдам ја докторката, за да ви имаја докторката дали треба ништо да прави. И се имам и себе. Ајде, да. А мене? Не, и те имам и тебе. Добро. Ти си имам и докторката, мислам дека предходна сесија направила. Кажувај, што треба да се интервенира кај тебе? Многу луто, некако, да. Острили не има. Многу остри, да. Што треба насмевка да ставим, а? Дај да спусаме насмевка, добро. Еве ни ја Кике, ке чеке сега да ја видиме. Еве си. Леле. Ова најбабетина ме направила ова. Реално. Јас сум деја сум најбабетина. Овде се треба интервенција. Дали може да изинат? Може само со скинкер да се среќам. Овде само треба да си ослабе да војката и ќе си дојде на своја искрена. Тука не треба значи никако. А сега ве молам за внимание. 3-4 оваа девојка ваша седи. Малку зумира, ние не гледаме ништо, да? Че, може да видам ја прв да одговорам? Па исто си да ти кажеш. Па исто, е како ми го зе? Сакам да кажам исто. Не, нема многу разлика. Премала разлика, што треба тука кај мене да се. Па разликата е камера, телевизија. На торусот на лицето малку да се поработи. На лицето да се поработи. Ја добро гратис добиваме тука. Све? Се. Добро. Значи уште само да се покажам како ја изгледам дебелена. Еве ме вака. Леле, чиница кај тебе ќе дојде. Ја те знам вака. Добро. Океј, ќе ги доразгледаме ние сликите уште малци и ќе прокоментираме, а сега одиме на анкета за да видиме што размислуваат нашите гледачи, нашите граѓани на темата, значи за мирило, за убавина. Одиме на анкета. Нешто конкретно. Дали е вистина дека маж со бели влакна е шармер, а жена со бели влакна е баба? Не, тоа е многу сексистичко. Не. Не значи тоа ништо. Не значи ништо, тоа мажа си е, мажа жената си е жена, али сепак спрема годините човекот може да има некој бело лакно, жената може да има тоа спрема годините на луѓето. Тој иначе врска нема ништо, по моје, а по други луѓе не знам ништо. И мажот може да биде дедо, па да биде шармер, е, например, мојот другар е исто таков, тоа е прочуен шармер. Да, зашто ви е тоа чудно, не знам. Шармер. Па жените обожават погради мажи, и затоа тие се за нив шармени. Не е баба, тука е госпоѓа. Кој според вас би требало да прави естетски корекции, мажите или жените? Никој, ама жена. Жена, мислам дека повеќе се разбира. Па да ви кажам право, мене како мене маж не ми се допаѓа. Не ми се допаѓа, се огрубува со тоа набубрена. По-добро е природно, негде да се да набубри устата, зошто е права тоа, не знам, важно мене не ми се допаѓа. Е па по моје не знам тоа природно спрема кој како Господ дал, ако е некој на пример болен, би требало да се направи, се треба финанси, али спрема работата во Македонија како што нема е таа многу критична работа, тешко. Тоа е здравствено прашање, повеќе него е естетско. Жените секако затоа што тие се натпреваруваат во животот и не берат средства како да дојдат и како да бидат упатливи. Па тоа е нездрава работа, комплекс на жените. Тоа се познава од авион. Меѓутоа, тоа е тренд сега и тоа е болесен вид за мене. Подеднакво мислам. Меѓутоа, секо привилегија за жените. С оглед дека тоа зафаќа малку и дел од мојата професија, секо дека да го сметам како еден тренд естетски кој треба да го практикуват они кои што сакат да изгледат како Анджелина Джоли. Па зависи, овие што се на медиумите или глумици, тие повеќе прават операции или пеаци, тие прават. Иначе обичен граѓани не прават, ретко прават. Од што се дебелеат политичарите? Од стрес или од јадење? Јадење. Ми политичарите
По моје, во ним се парите. Не може од срез да биде. Од неплаќање јадење, од тоа се дебело. Да плаќаат, нема толку да јадат. Од јадење, од неплаќање, од крадење, од лажење. Од седење. Од јадење, само од тоа. Затоа што само си седат, си уживат, си взимат по 3000 евра. И затоа се дебелат. Седат таму, си уживат, си дебелат. Боле е да љуља или да жуља? Да љуља. Е, тие си знат најпоќе. Боле да љуља. Да љуља. Дали дебелите луѓе се посрекни? Да. Хубав ми е животот, си јадам, гајле ми е од другите зборот и срекна сум се, не мора да бројам калории. Ока, ако сакаш да те поголем устото, мислам, ако тебе ти се допаѓа во ред, твоето мислење е најбитно. Така да, ока. Па може би. А па и слабите што му фали, и тие се луѓе. Кој како јади, така спрема организмот си се дебели, некои си се слаби, средни, природно, кој како ги дал Господ. Ако плаќа за јадењето, посретни се. Ако не плаќа, на сила се дебела, значи. Не. Не се стрекни затоа што тие секој втор има комплекс. Не, мислам сега се многу не стрекам. Па затоа што самата дебелина е здодебност. Mm-hmm. И таа се стекнува и се добива здодебност. Не. Не се пострекни. Па не стрекни. И смета тежината, и фудбал не може да игра, и спорт не може, не може ништо. Му смета, дебелината смета. И другото му смета, да, и за другото, највавото. Враќаме назад, значи тоа е она која што го мислат граѓаните. Сега одиме на една тема која што постојано, значи се спомнува, тоа е боди позитивити, сакај се таков каков што си. Значи прво тебе ќе те погледам и ќе те прашам, значи се држиш ли до тоа дека треба да си го сакаш телото така како таква каква што си? Апсолутно. Апсолутно. Слушај зошто? Заради менталната позадина што постои позади сето тоа. Многу луѓе го судат тоа боди позитивити, таа промоција и сметаат дека е промоција на дебелина, на нездрав живот, на нездраво тело. Меѓутоа, тоа што јас го заклучив и боди позитивито што јас сакам и го промовирам, важи дека ако ти не се засакаш себе си, не можеш да пробаш да направиш некоја промена, долготрајна промена. Пошто ја може да се гледам во огледало и да се мразам, да се гледам толкава, и можам да се измачувам, да држам диети, да вежбаме те условно, зависи колку мотивација да имам. И пак ќе биде краткотрајно. Заради тоа што ако јас се засакам себе си и се прифатам таква, барем мојот случај беше таков, се прифатам таква каква што сум, кога го сакаш некој, сакаш да му помогнеш, сакаш да му нудиш љубов и подобрување, гледаш како се подобрува. Така, боди позитивити да или не, ама само да или не. Ама ме разбираш, има различни дефиниции на боди позитивити. Може многу општо да е сфатено. Јас ја разбирам Кики, не може тоа, не, ова не може. Јас ја разбирам Кики. Пошто секој различно може да си го сфати, битно е како го разбираш ти боди позитивити. Не, бидејќи кога се промовира боди позитивити, тоа е генерално, така си го сфаќаат барем оние кои што имаат вишок килограми, е па окей, така ми рекоа дека треба да се сакам таков како што сум и воопшто не обрнувам внимание или се вика. 100% против тоа. Според тоа ти што го кажа сега нови начин сум 100% против тоа. Јас така најчесто го сваќа. Тоа ми е. Боди позитивити. Значи, треба да седи дома со анксиозност, со депресија да така, развие, од што не е прифатено од општеството пошто е дебел и треба да се измачува. Ајде засте малку секунда. Ама не. Анксиозноста и депресијата не се јавува поради првично поради општеството, туку се јавува поради резултат на масите кои влијат на твоите хормони. Тоа се јавува прво, а после општеството само те надополнува. Тоа е медицински, no. Тоа е хормонално. Затоа ти спомнав предходно тироидната жлеза ќе се јави, таа ти прави топло-ладно чувство, ти се чувствуваш моменти топло-ладно, расположен, нерасположен, во моменти си среќен, несреќен. Тоа е сето, како можеби ти несвесно сметаш дека е општеството криво, но тоа сето тргнува од тебе. На моменти стресот сака да излезе преку град и така натаму. Ќе те прекинам. Зошто секогаш кога човек е се здебели, секогаш мора да се бара некаков психички проблем, демек, леле, он е под стрес, не знае... Тоа е сосема грешно, тоа е сосема грешно. Може слободно да си каже, човекот јаде, стану еднаш... Па јас јадам секоја година и си ставам до 110 кила, зошто? От јас сум човек што сака да јаде. Значи, никога не треба да се оправдува, нели тоа, демек, е сега жали го, имал стрес... Никакво жали, никакво жали. За тоа не треба, да. Си барат изговор едноставно. Едноставно треба да кажа човекот јаде и ти кажам, тоа го правев со за да има резиме, да се разбере зошто го кажам ова. Значи, тој тренинг што сум го правил јас е да иницирам стрес, стичен на стрес за удар и да го исконтролирам и да поминам.
А што се случува кога нормалниот човек како резултат на нормалното живење без физичка активност, тоа е нормално, нели? Пешачи, како што пешачи вежба два пати како ти, му се случува нешто непредвидено и се качува средство 193. Докторите се фаќаат за глава и се чудат дали ќе преживе. Веќе тоа веќе ќе му. Дали е вистина дека маш јаде кога е убаво, а жена дека јаде кога е под стрес? Сите исто јаде. Па може да се каже дека да. Сите исто јаде. Како дека маш јаде кога му јаде кога му е убава, онак ќе се расколи на софра, а жената кога е под стрес. Ја мислам дека е индивидуално. Не, се индивидуално. Ја не би го поделила дека е така, но ние жените секогаш сме понежни, по-суптилни, по-грациозни треба да делуваме и ние во нашата природа не е да да бидеме гојазни и мрзливи. Значи ние треба да бидеме тие што ќе водиме во фамилија или во било што, да бидеме пример за нашето семејство, а не да бидеме мрзливи, ме боли глава, не можам сега, остај ме. И жената треба да биде водич. Едноставно таа има многу одговорна улога, да биде мајка, да ги упати децата на прав пат, да биде еден вид машина, двигател. Така. Кога мажот ќе дојде дома и жената лежи, а не можам ни со пуканки, со чипсови. Пуканки дури мажот. Да, е. Мажот па кога го прави тоа? Мажот кога го прави тоа, исто и тоа не е баш како што треба реално. Ама мажот, се кажам од моја лично искуство, кој ќе види жената дека е динамична и дека жената, жената е мотиваторот. Значи, жената кога лежи и јаде пуканки е што, а мажот кога лежи, он е мече, сладко си јаде, така? А не, не. Јас не сакам да се ствара таква тензија врз жената. Зошто толкава толкав притисок и толкава голема задача да се дава конкретно врз жената во домакинството. Јас мислам дека апсолутно секое семејство, фамилија поширок или што да е, треба да се базира на еднаквост, подеднакво колку што може жената да си земе време само за себе, тоа жената мотивира. Жената секогаш мотивира за се, искрено. Генерално. Не би можела, че кажеш или да кажам. Согласила дека мора да го поделам на жената. Убаво, нема врска и кај мене ја почнав со тоа па Иван ослабе 15 кило, не планирано, само што имаше кој да му готви, меѓутоа ме поддржа. И почна и го јадеше тоа, треба разбирање, треба заедница за било што, ти за дете одгледување. Што така му ги гаеш навиките на твоето дете, ако он тебе те гледа дека ти мачкаш майонез навечер, дека ова е нормално, мајка ме значи тоа се навики. Имаме една игрица за вас, еден джингл, игрицата да се подготви. Ајде. Нешто конкретно. Се вративме овде во студиото, мириса прекрасно заради тоа што ни дојдоа на гости еден бурек и една кровна. А нашата игрица е. Значи треба сега да ја раскинете на кровната, односно да му раскинете на бурекот, ама буквално како да е девојка. Значи Панчо, можеш ти да се обратиш на кровната, на господата кровна, можеш ти Кике да му се обратиш на бурекот или Ице да му раскине на бурекот. Може ли? Може би, како не. Ајде, ама мораш да му кажеш, значи буквално како да речеме. Да почнем со бурекот, може ли? Може, да. Почни, ама значи од типот зашто го сакаш, зашто ти убав, колку убаво изгледа, меѓутоа едноставно ти си одлучил да ја земеш рибата. Јас може да му раскинам по мој начин, така? Чекај, јас да почнам прво. Запознај се, ајте, убаво. Кровно моја, многу те сакам и на чит дей секогаш те јадам. Не можам секој ден да те гледам и заради твое добро, мислам дека е најубаво да прекинеме. Ја мислам че го издрапуваш ова. Блиску беше. Не можам, ја сакам чит дей кој имам, сакам ако каснам нешто малце благо или ако не кровна ми е. Кике, ти ке раскинеш на некој или не? На бурекот. Ајде на бурекот да му раскинеш. Одамна сме заедно во животот, меѓутоа имавме долг период врска на далечина, година и пол. Мислам дека сватив дека не оди, така да подобро е да раскинеме. Ке ти дадам јогурт. Ке се купам сама, со 1% масленост. Он вика тоа, не ја. Ајде, Ице, на кого ќе му раскинеш? Па, бурекот повише мирис, ајде на него. Ајде. Епа, ја и ти од никогаш не сме се слагали, затоа беше ова само игра за една вечер. Поздрав. Опа, мато. На кого ќе му раскинеш? Ај на двајцата, ти види на двајцата, ајде види. Ти на двајцата можеш, ајде. Не знаеш за кој да се одлучиш. Ајде, не знам како да се одлучам. Ајде за кровната ќе биде. Mm-hmm.
Не сака, не сака. Душата не идава на и раз. Ајде ше месец дена. Ајде давам фора уште еден месец, може така? Може, може, може. Сакате да останат во наше друштво или да ги земат колегите? А сакате да ви кажам зошто се јадат овие работи? Зошто? Ова сето доаѓа од нашата историја на исхрана. Буреко доаѓа од како резултат на турското робство или од да речеме од нивната кујна и целта на бурекот е со помалку храна, повеќе калории и подолго време ситост. Целата негова е со еден оброк да внесеш неколку илјади калории. Дека ова оди на кај враќање на бурекот на кај тебе. Затоа дај се чекал да ги однесам, а ти почна веќе да направи буа. Тоа е приказната. Ајде, джингл, оди. Нешто конкретно. Се враќаме назад, значи е, многу е полесно, нели, кога ги нема веќе оние кои што ни предизвикуваат неубава чувства. Но нивниот мирис остана, Снеже. Се паметат долго. Тоа е во твојата подсвеста е тоа. Се паметат долго. Уште нешто, значи сега имаме за да заклучиме, имам три некакви прашања кои што сакам за да го заклучиме целосниот разговор. Генерално, викаат дека кога човек изгледа убаво, дури и кога има нели складно тело, многу полесно му се проштеваат грешките отколку на човек кој што да речеме е со вишок килограм или кој што не изгледа така некако убав. Дали се согласувате со тоа? Тоа е занција демек на пешачки која треба некој да помине. Ајво е погоја знае и сфера да кажам дебела. Подебела е демек, подебела па и она смеење има како да, тетка ти дебела си, мајка те пушта. Као не верувам дека е така, али но по убавите и мажи и жени верувам дека полово проаѓаат у продавница на ред па и кај полиција и кај овие тоа е мое лично мислење не треба да биде така. Да. Јас мислам дека шармот и харизмата некој може да и побојазен ако има шарм и харизма многу полесно ќе се протне во некој работа. Па и тоа се слагам али кој и визуелно е пиц-пец. Брзи прашања, боље да љуља или да жуља? Праша ги ни. Чега, ова е за после 12 емисии. Да, некако е в тенде. Ајде. Боја да ли да жуја? Или. Или едното или едното. Пода или ба? Иван. Жуја! Жуја! Ја мора да се согласам со сопругот, тоа е. Ние сме заедница. Ајде. Ќе се скратам од коментар. Добро, ајде. Боја да ли да не ме пода. Пода, добро. Дали дебелите луѓе се посреќни? Па не верувам. Не верувам. Мислам дека. Ајде. Се зависи од само довербата на личност и како се чувствува во своја кожа. Не може да си најслаб, може да си најдебел, зависи како ти дай, се доживуваш себе си. Не знам, не би можела да ти го подам. Според мојата статистика на работа, до 30-та година се посречни, после 30-та година далеку, далеку потежни и понесречни. Како резултат на здравје? Добро, Биби. Да, јас познавам многу особи кои што се гоязни и тие се многу позитивни и среќни, ама сепак до одредена годишна возраст. До 35 максимум, веќе да, до 35, на 35 веќе... Не од дебелина, туку од години. Да. Проблематиката што да. Затоа она вика после 35 доаѓаат на корекции, што не се среќни. Проблематика? Не многу ги ословат, што ги рекам. Од што се дебелеат политичарите, од стрес или од јадење? Од јадење. Јадење? Од јадење без пари. Баш со ова се согласувам. Нема стрефони тоа да рачунам. Добро. Нема. Што не сме никако да му се каже на дебел човек? Што знам? Не знам. Не знам. Не се било таква ситуација. На дебел човек може да му се каже се. Добро. Да не му кажеш оди нешто до. Да не му кажеш дебел да седнеш тука, пази може да се искрши. Добро. Како на некој да му кажеш дека претерал со ботоксот, а да не го навредиш? Хајде. Ќе му кажеш. Како ти тоа го правиш во својата работа? Јас го правам природно и суптилно, што не се приметува. Ако видам некој дека доаѓа изместен во наводници, буквално му кажа шо си вака константно исплашен. Да. Така да, тоа е. Има ли политичари кај нас што имаат ботокс? Да. Кои? Не. Те полагам еден, кажи ми. Кај тебе доаѓа?
Да, тоа е етичко, да, ети, етичко, гледаш, етичко право. Има 200 години, не може да нема ботокс. Сериозно? Па гледај го што пука на чело. Правиме кратка пауза затоа што веќе сме на крајот на емисијата за да ги поделам подаруците на нашите гости и да заклучиме со последниот одговор на последното. Нешто конкретно. Се вративме во студио, веќе ги гледате и подаруците за нашите гости. Значи, она што го имате се е на очарите Барнер за заштита од екранското светло. Сите си имате по еден ваучер. Отидете и ке си подигнете каков сакате модел таков. Значи, ги имаме и соковите Вива, ке ги добиете. Овде имам за дамите и од нашите пријатели, Тесори и Димаре, козметика, повелете. Ето така, ке видиш ти Биби дали одговара, дали е добро за мазен изглед на лицето. А за тебе имаме, чекай да видиме, мислам дека нешто колегите од метро сакале да ни кажат. Едни кондурчиња за тебе, уствари не се кондурчиња. Може би ќе бараат нешто ботокс или некој хиалуронски попуст. Така да, сите останати, значи ќе ги добиете и вие. И се не знам ти докаде си и со сокчињата, меѓутоа е дозволено да се пијат сокови, нели 100%? Да, да. Ќе видиме детали. Да. Ајде на крајот да заклучиме. Значи, дали вагата е мерило за тоа колку човек е убав? И дали огледалото е мерило за самодовербата на човекот? Кратко, јас. Ја обратно би кажал. Мислам дека вагата е за самодоверба, а огледалото за убавина. У мојот случај не, пошто ја како и да се гледам сум ружен, а сега сум фит за непрофесионалец, така да сум окей. Биве? Биве, Кике? Ја би рекла дека вагата апсолутно не е мерило за убавина, од аспект на многу е битно за ти да си убав, да шириш убава енергија, да имаш харизма и да си добар човек. А, да. Ја ќе речам дека вагата е мерило за убавина, бидејќи на вагата ја одредуваме килажата, килажата здравјето, здравјето убавината. Добро, а огледалото? А огледалото, дали е самодоверба, дали не, тоа зависи од индивидуот. Јас ке кажам за огледалото, многу интересна случка од мој пациент. Значи, доаѓа пациент кој што е маж, пациент, наводно, со, нели, со мотив дека ќе биде пациент. И вика, одам на состанок, важен состанок, и влагам во лифт и што да видам. Значи, јас ползвам самодоверба, која си ги видев брчките на челото, дека кај ќе одам ја ваков, што ќе ширам, што ќе говорам. Така да, од тој аспект сакам да кажам дека некогаш ние во однос на кој, за кој момент ни е таа потреба, се запрашуваме. Е, дали ми е време за ботокс? Сакаш да кажеш огледалото во одредени моменти на вистина да, може да, да биде мерило за самодоверба. За самодоверба, за самодоверба. А за вагата кој како се чувствува? Буквално периодично јас гледам од мене, јас имам ослабено 10 кила и перфектно се имам чувствувано, знам и после да се повратам, кој како се чувствува во моментот и само е изговор, се е до моментумот на човекот. За самиот себе. Ви благодарам многу, значи тоа е тоа, да мерило за убавини, за тоа колку сме гледани, имаме бројки и рейтинзи, така да по тоа ние ќе мериме колку сме биле интересни. Ви благодарам многу, значи се гледаме и понатаму, се што треба, значи имаме попус, не ли биве, кај тебе имаме, кај тебе. Мора да кажам дека април месец е маж за машка грижа, мен кер, кај нас, така да сите мажи имат 20% попус, ето така, тоа е од мене. 20% можете, ништо е од мене. Ќе сум го испрашил за кратко. Април и Лили си. Април и Лили, да. Тој часта ботокс. Април и Лили. Добро, јас ќе го оставам вие да се договорите. Вас ќе ве поздравам и ќе ви посакам пријатно неделно попладне. Не заборавајте да не гледате и на социјалните мрежи, да не следите и на Facebook и на Instagram. Не заборавајте да го следите нашиот YouTube канал и исто така да го следите онлайн изданието на zase.mk. Се гледаме следната недела. Поздрав! Зошто девојките сакаат лоши момци, а момците лоши девојки? Што е фасцинантно кај нестандардните момци што ги привлекува девојките? Лошите момци се малку и позабавни, реално. Да. Знаат да направат поголема забава. И сам пак кажам, за тоа многу значи таа зрелост на жената. Што конкретно сака да добие? Ама и знаат да бидат и многу големи, под наводници ке кажат. Епа, тоа е забавата некогаш. Лоши момци, значи да не се јавува, не знам.
да прави работи да, кошто да, може да, да те може прашам, да дали има голема улога и тука жена тебе? Не ти дига пет пати, а ти ама, жената... 10 пати. Јас мислам дека... Ќе ми кажеш зашо? Ние многу повеќе се трудиме, колку повеќе ќе ме одбива, јас све му давам нели втора шанса, ајде добро денеска не се јавил, може би утре ќе се јави. Јас мислам дека сами на себе си да тогаш мисли дека нешто ќе се служи. Ја не знам, не, да не се јави, зашо 10 пати да го бараш? Мене не ми се случува никој два пати да ме побара. Ако еднаш го исклучам, значи, у меѓувреме не можам да зборам, кој ќе можам ќе ти се јавам. И тоа треба да се има разбирање. Тоа е став, тоа е држење. Што ќе ми е некоја што еве немала мина тоа што била фина, добра, учела, не знам, немала дечко, и сега ме запознал и после цел живот ми ја јаде душата или ме нервира, или почнува да ги прави глупостите додека е со мене. Јас би одбрал некоја што имала минато, што видела и добро што е и лошо, и што ме одбрала мене и кога е со мене, е само со мене и кога знае дека тој е тој човекот. Жената треба да ја сослушаш, но не и да ја веруваш. Не знам, точно. Кажи. Ајде, до сега збореше нешто друго, сега вика точно. Зашто што зборав друго? Как, значи, гледаш дека е истраумиран? Јас сум. Ара, тоа е твое масло, јас ќе ти кажам. Значи, дали реално? Дали е реално? Мажот е виновен ако жената ги помине сите мерки. Се славим. Ја не сватам. Значи, мажот не смее да дозволи да изнервира жената. Многу се зезнала кога го направи тоа. Значи, јас во принцип со жени дури без разлика што ми се не се расправам. Значи никој, што ми е принцип. Ниту се расправам, не дај Боже, физичка пресметка може да ме удри, ја да не вратам. Само тоа. Затоа велам, жена кога е во прашање, не си имај работа, не се кавгај, немој да изнервира жена. Не, ич не ти треба тој луксус. Види са, знам дека не, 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 не е така како што изгледа, морам да ти кажам, значи, чекай, чекай. Знам дека ме видел со друга, ама не е така како што изгледа. Единствена си ми, само тебе те сакам, те молам. Извини, што не ти се јави вчера.